Градоначалникот Иван Јорданов денес додели над 100 хуманитарни Бадникови пакети на семејства на кои им се најпотребни, за да можат и тие да го прослават празникот како и сите останати. Повеќе од неколку стотина семејства и оваа година преку урбаните заедници ќе ги добијат овие пакети, како што напоменав, со основни продукти за Бадниковата вечер. Градоначалникот Јорданов посочи дека празниците се вистинското време да се подаде рака и да се помогне на некој. Се надевам дека овој пример ќе продолжи и во наредните години, не само ние како локална самоуправа заедно со општествено одговорни компании да го практикуваме, туку ќе влијаеме кај сите нас да си подаваме рака, да си помагаме и за порака за соживот да ги чествуваме сите празници кои што ни престојат. Ова е трета година по ред како Општина Штип на своите граѓани им помага за празниците.